Дај палтото. Ајде. Вработен во јавно претпријатие Пелагонија Кривоштани, Љупчо Јанакиевски, ова се колегите мои вработените. Имаме повеќе проблеми во фирмата, од кои еден поголем проблем. Втори месец 2014 година покушаме да регистрираме синдикат. Од тој синдикат нема ништо. 8-9 месеци немаме никакви резултати. Вториот проблем ни е што немаме земено седум цели плати и шест заостанати како полоинки. Тие ги рачунаат полоинки, ние ги рачунаме како не знаеме ни што, како аванс. Директорот на фирмата не убедува дека тоа било плата и дека било платено и здравството и пензиското. Ние поседуваме документ дека од тоа нема ништо вистина и на тој документ пишува дека 14 до 13 месеци нема платено воопшто ништо, ни пензиско, ни здравство. Значи, ние, просто кажано, си ги бараме платите и ништо повеќе. Девет заостанати плати и си ги бараме нашите права. Вие сега на работа одите? Значи, ние два дена некои идевне, се потпишувавне во 8 часа на сабајле и во 15 после пладне, а третиот ден сабајле се потпишавне, а во 3 часа не ни беше дозволено да се потпишеме. Ние секој сабајле во дојдове на работа, од кој воопшто никој не обрна внимание и тетратка за потпишување е немаше. Не знаеме, значи, ние и самите што се случува со фирмава, да дојдеше еден да кажеше дека или работиме, или не работите, или тоа. Друго. Работните обврски ги извршувате, значи идите на работа. Работните обврски овие два дена не ги извршуваме, во врска со, во знак на буквално протест кажано, за платите. А кој е ставот на директорот? Што ви вели директорот? Ставот на директорот, година дена директорот буквално не лажи. Буквално не лажи. Ставот на директорот, последен беше некој, кога прашаме за платите наши, вика: „Не знам колку ви е платата, за да ви пуштам плата.“ Значи, платата моја од 2014 година беше 14.300, а директорот од осми месец навака ја пушта само 9.600. Значи, ние не знаеме и што е тоа. Дали е плата, дали е аванс, и не знаеме како да постапиме. Значи, ние си ги бараме нашите права. Што понатаму? Понатаму, дур не добијаме плата и некоја соодветна гардероба за есенски, за зимски работење, ние сме со намера да не работиме. А може да објасните каде се најдуваме овдека ние сега? Што е околу нас? Овде се најдуваме во кругот на јавното претпријатие Пелагонија во гаражите, и не само во гаражите, него тоа е еден вид и просторија за вработените, за сите вработени просторијата. Овде е нашин стен за пауза, овде сме и кожеврни и овде и се. Таму гледаме некоја маса. Таа маса што ја гледате за време на паузата, таму буквално јадиме, пола час што го користиме, тоа е времето на пауза, тука го користиме. Друга просторија моментално нема. Да кажеме дека само ги повикуваме институциите во Да, да. И последно барање од вработените на ЈП Пелагонија Кривоштани. Ова барање од сите вработени, од општите работници во фирмата. Ги повикуваме сите институции во Македонија, во кои први следува Фондот за здравство, Фондот за пензиско и УJП, да дојди и да провери што се случува во фирмата наша. Буквално како дозволуваат тие институции кај нас 9, 10 и буквално не знаеме и колку плати се, ова се случува. Не знаеме дали се плати или половинки. Тоа е тоа. Тие се нашите барања.